Со првомајските и велигденските празници започна и новата туристичка сезона 2024. Голем број на домашни и странски туристи ги посетија нашите туристички центри за време на празниците, но и локалните туристички капацитети во земјава. Македонија е земја со огромен туристички потенцијал, но дали се соочуваме со недоволна промоција на туризмот и искористување на тој потенцијал кој што го имаме? И секако дали секоја општина треба да има локална стратегија за туризам? На овие прашања одговараме со мојот денешен гостин. Ќе го поздравам, ќе му посакам добар ден во програма на Градови во живо, Љупчо Јаневски, универзитетски професор и туризмолог. Како сте? Добар ден, одлично. Пред дождот стигна во студиото, така? Сега веќе надвор обилно ни врне дожд, но се надевам дека веќе нема да ги охрабри нестабилното време туристите кои што во голем број се веќе во Македонија. Дождот, врнежите од дожд секогаш се добре дојдени, меѓутоа оно што се најавува во делот на метеопрогнозата е дека летово ќе имаме исклучително високи температури, па се надеваме дека високите температури нема да ги обесхрабрат туристите да излезат нели на плажите или пак да ги охрабрат да отидат некаде каде што е посвежо, да ги посетат планинските туристички центри. Ние имаме со што да се пофалиме, имаме можност и да се разладиме, имаме можност и да бидеме активни, но и да уживаме и во прекрасната храна, еногастроконцептот, убавите вина, убавите предели и повеќе од 43 езера, 4000 локалитети, 70% од нашата земја е под благи планини, шуми, 13% е заштитено екоподрачје, национални паркови, но се за тоа комплетно треба да се работи долгорочно, за да можеме да се пофалиме во наредните 3 до 4 години со уште поголеми успеси во туристичката индустрија. Токму вие спомнавте дел од тој туристички потенцијал кој што го најавив на самиот почеток, со кој што располага нашата земја, и сакав да ве прашам на што мислиме кога говориме за туристички потенцијал. Имено не станува збор само за класичен туризам, тука ги вбројуваме алтернативниот туризам, селскиот туризам, вински туризам, културен туризам, се што може да се представи е дел од нашата култура, историја и традиција, можеме да го понудиме на туристите. Веќе набројавте одреден број на туристички форми кои што веќе се практикуваат, но според мене во почетна фаза. Зошто во почетна фаза? Едно е да заклучиме дека имаме потенцијали, имаме можности. Второ е да изградиме стратегии кои што ќе бидат среднорочни и реално остварливи, односно истите да бидат потоа мерливи, за се со оној сегмент крајните цели од самите стратегии да можат да бидат имплементирани. Но за се тоа би требало да се вратиме назад, бидејќи туризмот знаеме дека како област третиран влијае повеќе од 20 економски гранки и тие влијаат врз него. Ако 2023 година успеавме сите заедно во туризмот, пред се туристичките работници да постигнеме 598,5 милиони долари туристичко промет во туризмот и угостителството, зошто да не си ја зададеме следната цел? 1 милијарда долари во наредните 4 години токму во туризмот. Возможно е. Како што беше возможно ова што се направи во последните 5 години, исто така чекор по чекор можеме да градиме одржлив туризам токму во Македонија. Зошто го велам тоа? Ако имаме 1200 цркви, повеќе од 600 џамии, неколку синагоги и други верски објекти кои што треба да бидат посетени, потребно е само да создадеме инфраструктура, добро да ги промовираме и да ги охрабриме локалните жители се повеќе и повеќе да ги отвораат нивните порти за туристите, да почнеме да практикуваме одредени туристички форми таму каде што има почеток услови, за потоа да го мултиплицираме на повеќе места. Генерално гледано, иднината во Македонија е руралниот туризам, алтернативните форми, како што спомнавте, останатите сегменти, но треба да почнеме од почеток да го градиме, за понатаму да низ годините само да ги нижеме успесите, односно секојдневно да работиме со минимални мали победи, за после тоа да славиме на некои одредени бројки кои што ќе не гордеат сите токму кај нас. Од сите овие можности кои што ги споменавте, сушност може да се заклучи дека речиси сите општини и сите градови во земјава можат токму преку развојот на туризмот економски да се зајакнат и да можат граѓаните да живеат токму од туризмот, што е навистина одлично, само велите треба
треба од некаде да се почне. Меѓутоа, ајде малку да одиме со анализите кои што велат дека покажуваат дека само 3 до 4% од домашните туроператори ја продаваат земјава како дестинација, со тоа и потенцијалот всушности не се користи доволно, но од друга страна пак тука и понудата, спомнавте, сместувачките капацитети, инфраструктурата, содржините кои што треба да се понудат на туристите, за да можеме и да ги привлечеме, но и да ги натераме повторно да се вратат. Една мала компарација. Ако 2011 година имавме некаде 0,2% од бруто домашен производ од туризмот, 2018 1,7%, веќе 2023 година е скоро 4%. Тоа покажува дека имаме можности. Но тоа што го детектиравте во реалноста е вистински така. 65% од вкупниот број на туристи од остварени ноќевања само се во два региони. Тоа е Скопскиот регион, нормално Скопје како главен град, во кој што имаме туристичка понуда, но и бизнис центар во 12 месеци и Охрид, со кој што се трудиме се повеќе да развлечеме самата сезона и таа да започне некаде во средина на април, да заврши длабоко во октомври, доколку дозволуваат условите. Сега, каде се останатите региони, каде се останатите градови и туристички места кои што имаат вистински капацитети? Велиме дека тука е Дојран, тука е Битола, тука се одредени други атракции кои што привлекуваат туристи. Но дали се доволно промовирани или дали ние сме подготвени да пречекаме таму туристи? Велиме дека на владата и се понудени неколку проекти во кои што тенденциозно се гледа дека е потребно да се развива руралниот туризам или еден од кои што зборувавме изминатите 2 години, подготвувавме акцијски планови за одредени истражувања 50,50 рурални приказни. Не велиме дека се 50, понатаму треба да бидат 100, 500. Но треба да создаваме услови и да возможуваме луѓето да останат во сместувачките капацитети токму на местото каде што се, во руралните средини, бидејќи тоа не треба да биде дневни екскурзии. На тој начин само ќе им создадеме немир на жителите во тие места. Ако успеа Крушево, ако успеа Дојран, ако успеа некои други дестинации, зошто да не успееме во целата наша земја? Токму да го развиваме туризмот, бидејќи во овој момент да не заборавиме, 35.000 луѓе работат токму во туризмот и во угостителството. Тоа е од прилика 4,7 до 4,8% од вкупниот број на вработени. Така. Велиме и дополнително, уште нешто што сметам дека е потребно да го потенцираме и растот на платите. Да, може би се разликуваме компаративно со некои други дестинации, но сепак треба да кажеме дека во овој сектор платите во последните 5 години стокнале помеѓу 100 и 150%. Така. Ја само ќе се надоврзам, велите Македонија да не се сведе само на Охрид и Скопје во очите на туристите, меѓутоа пак забележително дека имаме многу странски туристи кои сами ја истражуваат Македонија и откриваат места кои всушност ние македонците се уште не сме ги посетиле. Ако веќе 2019 година, која што според мене е само компаративна во бројките, која што ни е највисоко рангирана во бројот на ноќевања, од прилика 3,3 милиони, оваа година е предвидено тоа да биде 3,5, се надеваме дека ќе ги достигнеме и надминеме бројките. Велиме дека доколку се повеќе и повеќе туристите ги кратат своите одбори поради своите обврски, неколку пати во текот на годината патуваат по 3 до 4 денови и сакаат да откриваат нови дестинации, тогаш треба да има возможиме доволно информации изистителни и доволно да им го олесниме нивното патување. Така. Тоа значи дека требаме да поставиме туристички знаци. Требаме да се грижиме за туристичките места. Требаме доволно да ги валоризираме. Требаме да создадеме услови тие сами безбедно и безгрижно да патуваат во нашата дестинација и всушност да ги успориме во нивното патување да не останат еден ден повеќе. Така. Ако сакаме да одиме напред, треба да се навратиме наназад, што сме направиле, до каде сме дошле, што сме постигнале да можеме понатаму поуспешно да продолжиме. Минатото лето 2023 имавме продолжена туристичка сезона заради убавите временски услови, траеше се до крајот на октомври, но сепак сезоната велиме кратко ни трае. Можеме ли да понудиме содржини како земја во текот на целата година? Можеме доколку имаме инвестиции. Значи, самата влада и самата држава треба многу сериозно да го свати туризмот како економска гранка. Ако погледнеме дури
туризмот во последните 5 години покрај корона кризата, која што буквално го срози на нула. Најбрзо како економска гранка се вивна нагоре, ги достигна своите резултати од 2019 година и создаде дополнителни можности и стабилизирање на економијата, односно ги ублажи во некој сегмент, ја ублажи економската криза која што се создаде поради енергенците. Сега велиме и вие веќе имавте неколку прилози за зелената енергија, за фотоволтаиците, за можноста за дигитализација и се останато. Се повеќе и повеќе хотели стануваат да бидат самоодржливи. Тоа ќе ни овозможи полесно да ги предвидиме некои одредени пикови во економијата, но и да овозможиме стабилни цени кои што ќе бидат соодветни со самата услуги доволно конкурентни на пазарот. Ние не сме ефтина дестинација и не треба да ја градиме како ефтина дестинација. Туку треба да нашата дестинација да биде дестинација која што ги исполнува сите услови и односно вреди за сите оние средства кои што ќе бидат потрошени. Така. Споменавме во разговорот дека треба многу повеќе да се работи на развој, напредување и промоција на алтернативниот туризам. Тоа всушност и значи дека треба секоја општина да има своја локална стратегија за туризам која што ќе биде дел од националната стратегија. И практично на тие луѓе, на тие општини им е потребна помош за да знаат како понатаму да изградат таа основа за да можат да го развиваат тој туризам. А луѓето сакаат, заинтересирани се. Помладите генерации на генерациите кои што многу динамично еден дел од својот живот го поминале веќе во градовите, се повеќе се охрабруваат да се вратат во некои одредени рурални средини, но таму да дочекаат и да имаат услови како што е во градот. Ние едноставно требаме тоа да го направиме. Почнувајќи од самата инфраструктура, почнувајќи од самите услови за тоа да се направи. Дополнително тоа е работа на самите општини. Ако општината успее да создаде услови за инвестиции, секој би го направил тоа. Односно, да создаде услови за подобар живот и кариерен развој во таа општина, тогаш секој би останал таму. Така. Никој не би се вратил. Нели да не се сведе само на транзитен туризам, функционирањето на туризмот во тие помали општини, туку да имаме со туризам каде што ќе имаме и ноќевање, нели, подолг престој. Еве типичен пример. Ние имаме убави автопатишта кои не поврзуваат Е75 и како еден мој колега што вели, тоа е туристички Елдорадо, бидејќи во текот на годината поминуваат помеѓу 3 до 4 милиони туристи кои што транзитираат низ нашата земја. За жал, ние немаме сателитска сметка. Немаме туризам за да ги изберим истите. Немаме можност во овој момент да видиме колку се уплатите преку Booking и останати онлайн платформи, токму кафе прометот во државата. И дали имаме доволна фискална дисциплина за тоа. Се вели дека земјите од Западниот Балкан имаат помеѓу 40 и 45% сива економија во туристичката индустрија. Таа требаме да ја намалиме, доволно да се дигитализираме, но и да се валоризираме. Што би значило тоа? Колку ние имаме во текот на нашите патни правци кафени знаци за нашите туристички места? Јас мислам многу малце. И требаме да почнеме од почеток, да почнеме цигла по цигла и на таков начин да градиме туристички сектор. Односно, сите општини е потребно и во нивната систематизација имаат предвидено место или одделение за туризам, но сметам дека тоа треба да прерасне во destination management организација или организација во која што биле покрај општината сите останати стейкхолдери во тоа место и би креирале политика на најниско ниво. Потоа во средина национална туристичка организација која што би ги интегрирала тие одредени политики и би ги пренесувала до самото министерство во овој случај што го поддржам Министерство за култура и туризам, кое што понатаму ќе има соодветни реални стратегии, реални проекции кои што надоле Националната туристичка агенција и останатите сегменти destination management организациите ќе ги спроведуваат во практика. Односно, време е да ги создадеме туристичката инспекција, туристичката полиција не да казнува, туку да помага и да го регулира секторот, се со цел да ги охрабриме инвеститорите да реинвестираат и да инвестираат во нови сместувачки капацитети и во нови продукти и атракции во самата дестинација. Велат во животот и работата се учи на грешките. Тој што не работи нема и да сгреши. Но најпрво треба да ги препознаете и да ги признаете грешките за да можете да ги исправите и да одите напред. Каква туристичка сезона да очекуваме оваа 2024 година? Ќе бидеме ли видливи на туристичката европска мапа? И секако
Македонија, повторно ќе повторам, како што рековте и вие, да не се сведе само на Охрид и Скопје како две главни дестинации на кои што ќе доаѓаат странските туристи, но и странските туристи да не ги оставиме сами да истражуваат, туку и да им дадеме понуда која што ќе треба да искористат. Тоа е... вие нотиравте неколку точки кои што ние треба да се подобруваме. Една од точките е дека и во шахот и во туризмот сите потези кои што ќе бидат повлечени не се веднаш логички видливи, но тие имаат понатаму влијание и можат да се видат во наредните неколку години. Во 2024-та ние веќе работиме за 2025-та, 2026-та година за поставување. Треба да создадеме туристички сектор кој што ќе биде доволно одржлив и поголем број на туроператори од Македонија кои што ќе бидат носители на турите, токму кај нас и во регионот. Треба да создадеме нов систем за субвенционирање, кој што ќе биде многу повеќе фокусиран кон инвестициите и кон зајакнување на домашните туроператори. Треба да создадеме дигитализација, бидејќи недостасува. Треба да фатиме чекор со регионот и Европа. Едноставно не треба да изгубиме конкурентската предност во отворениот Балкан. Отворениот Балкан сепак треба да се третира како една дестинација, бидејќи така сме појаки таа дестинација, во тој случај дестинација со 10 милиони домашни туристи. Колку ќе бидеме конкурентни со двата туристички гиганти, колку можеме да научиме и да се наметнеме и да успееме дипломатски и во туристички и дипломатски, би кажал, жаргон во туристичката дипломатија, да имаме поголем број на ноќевања и поголем број на кружни тури, зависи од нас, од нашата работа, од нашата преданост и фокусираност, токму кога е туризмот и туристичката индустрија во прашање. Туризмот е широка тема, имаме многу што да говориме, но ќе оставиме нешто и за следното ваше гостување. Ќе ги следиме случувањата во туризмот и ќе ги представиме во некое наредно издание на програма на Градови. Благодарам многу за гостувањето. Благодарам и на вас за поканата.